Почитувани, време е за новото издание на Разбистри се. Борбата со климатските промени е вистинскиот тест за човештвото. И по 5 години од Парискиот климатски договор, се уште чекаме на големиот исчекор што навистина ќе направи разлика. Сега, очите на светот се е вперени кон конференцијата во Глазгов, од која што се очекуваат многу поголеми заложби за намалување на емисиите на јаглерод диоксид, еден од главните виновници за стакленичките гасови и за глобалното затоплување. Македонија, како и по обичај, доцни со усвојувањето на клучните документи, законот и долгорочната стратегија за климатска акција. Гостин во Разбистри се е британската амбасадорка Рейчел Галовеј. Амбасадорке Галовеј, Обединетото кралство годинава е домакин на конференцијата за климатски промени, COP26 треба да се одржи во ноември во Глазгов, а клучната порака е иднината зависи од она што ќе го направиме денес. Амбасадорке, што навистина можеме да направиме? Well, actually we're at the moment where we need to take action. The last year has shown us the challenges of dealing with a pandemic and how everything is linked. What we do in one country is linked to the next. We can't take action on our own. And we now have a real opportunity. We need to come out of this pandemic and build back in a greener and sustainable way. We need to tackle the linked challenges that we're facing of climate change, biodiversity loss, pollution, and this is the moment to seize that opportunity. Амбасадорке Галовеј, ова е 26-та конференција. На 21-та, пред 5 години, беше постигнат Парискиот договор за да се ограничи глобалното загревање на 1,5 Целзиусови степени. Може ли нова конференција во Глазгов да очекуваме обврзување за поамбициозен придонес кон заштитата на животната средина? So, I think my Prime Minister and everyone has been very clear that we do need to be more ambitious. At the moment, we're not going to meet the commitments we all made in Paris unless, I believe, we act. I think it's 4 times faster to reduce our dependence on different energy sources and move to clean energy. But we've seen that actually people are already starting to make the ambitious commitments that we need going into the summit. We've seen countries already setting out their zero emissions targets. The UK was the first major economy to commit to doing that by 2050. We've also committed to lower our emissions by 68% by 2030. And it's commitments like this and contributions like this that are going to make what comes out of COP26, the meeting in Glasgow this year, really make a difference. Обединетото кралство е еден од лидерите кога се работи за борбата против климатските промени. Можете ли со нас да споделите некои од мерките што ги презеде британската влада во борбата со климатските промени? So the Prime Minister set out a 10-point action plan to show how we were going to get to our commitments. I've mentioned some of the targets we're going for, but we don't believe that we can just do this by ourselves. It needs to be something that we do with our partners across the world. So over the last 5 years, we've invested over £1 billion in helping developing countries increase their clean energy. We've set out our commitment to increase our contributions to green climate finance we're doubling that to £11.6 billion. So we have a really good story to tell, and we hope that it will encourage others to come with us on this journey. За разлика од Обединетото кралство, Македонија доцни со усвојувањето на клучните документи, на законот и на стратегијата, а ова веќе ги загрижува екологистите. Ја гледаме историјата на колешката Сунчица Николовска, па се враќаме во студиото. И по повеќе од 3 години од ратификацијата на договорот од Париз, Македонија се уште нема закон и долгорочна стратегија за климатска акција. Забелешки веќе пристигнуваат и од Европската унија во последните 3 извештаи. Имаме обврски за намалување на штетните емисии, движење кон одржлив развој, обезбедување на зелена економија. Не треба национален план за прилагодување на секторите ранливи на климатски промени, како сектор води, сектор туризам, кои се многу ранливи во моментов на климатски промени, како би ги зачувале водините ресурси, да имаме вода за пиење во иднина. Значи, ова исто значи климатска акција. Климатска акција не подразбира само намалување на емисиите на стакленички гасови,
туку и за чувување на она што веќе го имаме кај нас, а тоа е изобилие на питка вода сега. И додека подписничките на договорот од Париз се подготвуваат за годинашниот климатски самит во Глазгов, во земјава се уште се чека на третиот двогодишен извештај за климатски промени и за усвојување на ревидираните национални амбиции кои треба да се поднесат до Обединетите нации. Во меѓувреме, владата го представи процесот за енергетска транзиција. Таа стратегија има три сценарија и сега моментално во ревидираните национални предонесени амбиции е земено за зеленото сценарија, што значи дека би оделе со напуштање на јагленот, односно рек би тоа да се затвори до 2027 година, значи до 2030 година ние веќе не би требало да имаме термоелектрана. И тука се зголемени амбициите од 30% да се намали CO2 во 2015 година, сега со новото ревидирано сценарио е 51% да се намали CO2 во однос на референтната година, 1990 година. До 2040-та за декарбонизација на енергетиката се необходни инвестиции од над 800 милиони евра на годишно ниво. Ресорниот министер потврдува дека се финализираат потребните документи. Законското решение за климатска акција се очекува до крајот на годината. In regards to the funds, yes, because the green scenario foresees an investment approximately 800 million something euros a year. However, though, what I would like to emphasize on, the majority of this investment is not the budget. Of this 800 something million euros, approximately 15% needs to be invested through the budget, of which we currently are investing in a lot of projects in renewable energy, energy efficiency and others. The rest is to be invested by the consumers. So our obligation and our job as a government is to stimulate and motivate our citizens to buy greener products. Јагленот во вкупната побарувачка на енергија учествува со над 80%. Според климатските сценарија за земјава, ако не се намали користењето на фосилни горива за производство на струја, во наредните 50 години не очекуваат потопли лета и помалку врнежи. Амбасадорке, каква е вашата оценка како нашата земја стои во исполнувањето на врските од Парискиот договор? Правиме доволно или се потребни дополнителни напори од наша страна? So I think there's a lot more to do here. I think we've seen that the current government has set out its commitments so far. It's starting to develop legislation and it's talking about some of the problems that the country is facing. But the fact is over half of the energy produced in the country used in the country over recent years has been lignite. It's not clean. It's not good for climate change. It's not good for people's health. So the country really needs to commit to moving towards cleaner energy. The UK has helped, was pleased to help develop the energy strategy for the country, and we're looking forward now to the implementation phase, and we're very happy to support that in how we now get to this moment of clean energy, and to do so in a way that uses natural resources, solar, wind, and takes into account the beautiful natural resources that this country has. The government's working on its commitments for Glasgow, and I believe they're very ambitious, and I really look forward to them setting those out so that everyone can see the journey that North Macedonia is now going to take. Председателот на овогодишната конференција Алок Шарма вели дека климатските промени се најголемиот предизвик на нашето време. И сигурно тоа е во право. Меѓутоа, за да се премине кон позелен развој се потребни пари, и тоа се потребни многу пари, особено во земјите во развој. Амбасадорке, како да им се помогне? Yes, so I agree that actually there are economic questions that come into play when you're talking about climate change. So first of all, developing countries need our support. We've invested over £1 billion in supporting developing countries to move towards clean energy. But actually the International Climate Finance Facility needs to be improved. We're working on that with partners to release a lot more money over the next 5 years. And international commitments, I think COP26 is a moment for the international community to come together and say what commitments it's going to make to support developing countries. Ако час поскоро не почнеме да градиме климатски отпорно општество, ќе се соочиме со екстремни временски услови.
Ова предупредување не доаѓа од кој било, туку директно од македонскиот председател Стево Пендаровски. Да ги слушнеме размислувањата на шефот на државава. Како држава кандидат за членство во Европската унија, ние сме посветени на Европскиот зелен договор, што има за цел до 2050-та да ја трансформира Европа во климатски неутрален континент. Тоа не е само обврска кон Брисел, пред се реална потреба на нашите граѓани. Според долгорочните климатски сценарија, нашата држава се наоѓа во еден од климатски најранливите региони, не само во Европа, туку и во светот. Климатските промени не се дневно политичко прашање, како што некои мислат за жал, туку екзистенцијално. Ако час поскоро не започнеме да градиме климатски отпорно општество и економија втемелена врз низок јаглероден развој, ќе се соочиме со екстремни временски услови што неповолно ќе влијаат врз земјоделието, енергетиката, шумарството, водостопанството, туризмот. Успехот во оваа област зависи од повеќе фактори. Првиот е развиена јавна свест. Треба да ги едуцираме младите и да ги издигнеме климатските промени во јавен проблем, што мора да се решава на политичко и институционално ниво. Потоа потребна е политичка волја. Во 2015-та го подпишавме, а во 2017-та го ратификувавме договорот од Париз. Во подготовка се и новиот закон за климатска акција и долгорочната стратегија за климатска акција. Императив е да ги развиеме институционалните и техничките капацитети. Знаеме дека полесниот дел е да се хармонизира нашето со европското законодавство. Потешкиот е имплементација и градење на институционална инфраструктура за негово спроведување. Охрабрува тоа што последните анализи покажуваат дека дури 12 климатски акции, предвидени со предложениот да ревидиран национално утврден придонес, се во директна корелација со планот за економско закрепнување на Северна Македонија од пандемијата на COVID-19. Ако се постигне единство околу овој проблем, јас сум убеден дека ќе успееме да ја намалиме невработеноста преку отворање на нови еколошки работни места, ќе го намалиме загадувањето преку користење на обновливи извори на енергија и ќе развиваме одржливи животни навики за кои ќе се едуцираме во рамки на образовниот процес од најмлада возраст. Како председател, ќе продолжам да ги поддржувам напорите на овој план, затоа што несомнено е дека тоа е стратешки интерес на нашата држава и народ. Климатските промени се реалност, од нив нема бегање. Го имаме Парискиот договор, кој што помина низ многу турбуленции под американската администрација на чело со Трамп. Можат ли државите, особено оние високо индустриализирани држави, да пронајдат сила за да ги стават интересите на планетата на прво место, а не нивните економски интереси? So, actually, I think what we've seen over the last few months is really, really encouraging. We've seen Japan, we've seen China commit to net zero by 2050. We've seen President Biden commit to bringing the US back into the COP26 discussions. So this is now the largest emitters in the world committing to the change that's needed. But look, I mentioned recovery from coronavirus. All countries around the world now have to make a choice. As we come out of the crisis, what are we going to invest our money and time in? Is it going to be new, sustainable, resilient, cheaper, cleaner energy sources? Or are we going to invest in the polluting and stale technologies of the past? And the economic question is really important, but the fact is we're seeing in a lot of places renewables are already cheaper. So actually this is the future investment that countries need to be making. And on top of that, it's creating jobs. We're expecting 42 million global jobs in the clean energy sector. That's what countries need, that's what countries want. So I believe actually that this year is the year that countries are going to take the decisions that we need to actually deliver on the Paris commitments. Амбасадорке, дали сте оптимист за еднината на планетава? I am really optimistic. And one of the reasons I'm optimistic is because of all the young people I meet, and particularly here in North Macedonia, the young people who spend their time and their energy in trying to create that change. And they're going to be the people who put the pressure on the governments and on the institutions to deliver the change that's needed. So I am optimistic and I believe that we can do it. But it will take a lot of work. So let's start now. Ambassador, thank you for taking time for this interview. Thank you.
Почитувани, до следното издание на Разбистри се, останете во добро здравје. Пријатно!